Добро вечер, почитувани гледачи, добре дойдохте в още едно само интервю. Наш гостин вечерва е подпредседателът на ВМРО ДПМН Александър Николовски. Благодарам, че прихвативте поканата. Благодарам поканата. Всеки е с удоволствие и поздрав до всички, що ни гледат. Николовски, по 8 месеци днес отлучивте да ги нормализирате односите с председателът Пендаровски. Дали ова значи дека вече не сте молути, що го даде мандатът на Заев, или ова е само поради тоа, що ви отговара неговият став за 27 април, що го кажа баш во студио минатата недела? Има три сегменти во односот со Пендаровски. Прво, нешто што е значајно е дека Пендаровски е прв председател на Македонија кој што не е оспорен од опозицијата и тоа сметам дека недоволно се ценеше и од негова страна и од пошироката јавност во Македонија. Сепак не е лесно да се гради една култура на демократија. Сме само 30 години независна и демократска држава и тој гест кој што го направи во МРДПМН, иако имаше многу причини во 2019 година да не го направи, ценам дека и од негова страна недоволно беше ценет. Ама не траеше долго. И тој процес траеше некаде повеќе од година дена, до летото минатата година, кога факт е дека Пендаровски потпадна под притисокот на неговата политичка партија која што го поддржа СДСМ и даде една огромна предност на Зоран Заев во формирањето на влада, имено имајќи предвид дека резултатот на изборите беше тесен и дека коалицијата СДСМ дуј освои 46 пратеници, но коалицијата на ВМРДПМН освои 44 пратеници, од кои што ВМРДПМН самата освои 40 пратеници, а СДСМ самата освои 28 пратеници, значи може да се гледат работите и на еден и на друг начин. Минимум што требаше направи Стево Пендаровски е да си го одржи зборот кој што самиот го даде, а тоа е пред да го даде мандатот за состав на влада, да одржи едни пошироки консултации со политичките партии. Наместо тоа го даде мандатот на Зоран Заев. Зошто вате за се уште држите, бидејќи нистиот начин и претходно се доделува мандатите? Затоа што има рок, затоа што да го мислам даде дека доколку мандатот го добиеше во МРДПМН, може би ти имаше една друга политичка конјуктура во Македонија и многу значајно една работа која што се отвори сега со аферата со матичните броеви. Видовме дека 22.000 лица имале дупли матични броеви, односно можеле да во наводници легално посетуваат по две лични карти, што кога ќе го соберете се 44 потенцијални илјади гласа. Тоа е претпоставено, да. И тоа е нешто што некако не се разгледа во не веразбирам, ама и Иванов му го даде на Груевски 100 мандатот 2016 после изборите. Иако ВМРО исто имаше тесна разлика, тоа беше 2016 година Иванов му го даде мандатот на Груевски. Груевски не успеа да состави влада. Можеш и сега влада. Заев да не успеа. Да, не во не гарантира тоа комплетно дека... други услови, знаете, после политичка криза и во еден цел след на политички разговори кои што тогаш ги имаше. За сега да нема никакви политички разговори, да нема никакви политички консултации и да Стево Пендаровски одлучи како што одлучи, затоа ние минатата година протестиравме. Во однос на оваа средба која што беше денес, ние сметаме дека се работи за една средба која што е од корист на македонското општество, затоа што токму во ова студио, од ова столче на кое што јас седам вечерва, минатата недела Стево Пендаровски кажа јасно дека доколку има елементи може според него да се повтори судењето за случајот 27 април, дека тие луѓе не се терористи. Тоа е доволен повод да политичката партија ВМРДПМН, која што застапува сличен став како тој став на Пендаровски, и Пендаровски поразговараме за овој настан и секако за сите останати настани. Сметам дека е корисно тоа што председателот на партијата Христијан Мицковски, председател на најголемата партија Македонија, и Стево Пендаровски е председател на државата, поразговараа денеска. Добро, што е ново во тој став на Пендаровски? Тој во изјавата после средбата денеска кажа дека ништо ново не кажа, освен што го цитира законот. Практично секој има право да побара да се повтори постапката доколку има нови докази. Ново е што 4 години ВМРДПМН го зборуваше тоа, а 4 години сега само вклучувајќи Пендаровски, кој што да потсетам 2016 година беше носител на изборната листа 1, единствена изборна листа во која што сега само победи во 2016 година. Значи, Стево Пендаровски беше виден член на сега само носител на таа листа и во 4 години сега само имаше став кој што е различен од овој кој што го има Стево Пендаровски. Сега само и денес го има тој став, но условно кажано, од 4 позначени политички субјекти кои што дале свој исказ во однос на 27 април, 3 имаат исти или сличен став, 1, тоа е сега само има различен став. ВМРДПМН, Пендаровски и ДУИ имаат став дека тие луѓе не се терористи, додека
СДСМ има став дека тие луѓе се терористи и тоа е една суштинска разлика помеѓу една група од три политички субјекти и една група од СДСМ. Внесува забуна поради тоа што така е насловено кривичното дело, може би малку несречно терористичко загрузување на уставниот поредок и... Па сретно или несретно, тие луѓе се осудени на драконски казни. Се наметна и некако Зоран Заев проба да го наметне тоа во јавноста дека ВМРО Вилма докумане... дека и Вилма Рускавска вели дека не се тие терористи, но делото е загрузување на уставниот поредок. За политичкиот контекст имаше, ако сакаме веќе да видиме след на околности, актуелниот градоначалник на Скопје во својство на портпарол на СДСМ, после тие настани на 27 април, практично на пресконференција го нацрта целиот случај, кажа како ќе се гонат тие луѓе и како ќе бидат осудени. Случајно или не, тоа што Петре Шилигов тоаш го кажа на пресконференција, после тоа се е случи. Но да се вратам на суштината, исклучително значајно е што има едно вакво расположение, според сите сознанија кои што ние ги имаме, адвокатите имаат нови докази, што е доволно после добивањето на пишана пресуда од страна на апелациониот суд до оние кои што се осудени, да можат да побараат преку барање на заштита на законитоста од Врховниот суд да побара ново судење, односно Врховниот суд да донесе одлука со која што предметот ќе се врати на самиот имаме почеток. Имаме такви случаи со Сопот и со Мосту. Ние не бараме амнестија за тие луѓе, ние бараме да се ценат правните аргументи, тоа што го сториле секако да понесат одговорност, но тоа што не го сториле да не понесуваат одговорност, а тероризам не сториле и не можат да бидат рекувани терористи. Добра, не сториле загрозување на уставниот поредок, бидејќи обвинителството толкува дека тогаш е направен обид да се спречи промена на власта. Имаше јасно мнозинство и се имаше обид да се спречи тоа да дојде на власт. Сум зборувал многу пати за овој случај. 27 април не може да се гледа црно-бело и не може да се поедноставува. И ми пречи тој обид, особено на нашите политички опоненти од СДСМ, да го поедноставуваат. Има неколку аспекти од кои што треба да се гледате, ми дозволите. Прво, мора да го видиме целокупниот контекст. Контекстот е дека 2015 година во Македонија имаше политичка криза, што резултираше со политички договори од Бржино, кои што требаше да резултираат со избори во април 2016 година. Тие избори беа одложени за јуни 2016 година, па после тоа беа, после она амнестија која што даде председателот Иванов па ја повлече, одложени за декември 2016 година, завршија со тесен резултат. За веќе на 7 јануарија се случи една огромна провокација на ден Божик, и мислам дека не случајно беше избран токму тој голем православен христијански празник, Еди Рама, како премиер на Албанија, да ги собере во Тирана лидерите на така наречените албански политички партии и да ја создадат така наречената Тиранска платформа, што беше прво провокација за тоа што беше на Божик, и второ, беше јасно мешање во внатрешните работи на Македонија. После тоа се случија мирните протести на иницијативата за заедничка Македонија, кои што траја буквално 2 месеци од февруари до април, и на 27 април се случи нелегалниот избор на Талат Џафери за председател на Собрание во точно 6 часот, иако сите знаеа дека 2 месеци, 60 дена соред, протестите се случуваат точно во 6 часот, па се поставува логичното прашање зошто, например, изборот не го направи владеачкото мнозинство во 2 или во 3 или тоа во 8, ако сакат. Имало провокација, тоа не може да го оправдува на факт дека, не оправдувам. Факт е дека имаше само... таму со качулки, за тие не дошле случајно. Да, стигнам, мора да го имаме следот. Факт е дека тогаш се случи политичко насилство, односно на политички насилен начин се избра Талат Џафери за председател на Собрание, и факт е дека после тоа се случи упадот во Собрание, кој што јас не го оправдувам и не мислам дека е добар, и мислам дека е лошо тоа што имаше упад во Собранието, исто така имаше и насилство, и го осудувам и сум го осудувал тоа насилство. Неколку дена после тоа јавно кажав дека мора да има одговорност и за политичкото и за физичкото насилство. Но само после некое време видовме дека се оди кон една класична освета. Јас ова што ќе го кажам вечер овде нема да го кажам првпат. Не можам да го разберам поривот на Зоран Заев да се осветува. Јас можам да разберам двајца комшии да се скараат за медијата и едниот да се осветува на другиот. Можам до некаде разберам и двајца браќа во едно семејство да се скараат и едниот да се осветува на другиот. Но не можам да разберам човек да стане врвен функционер, да има број 1 позицијата во државата, премиер, и истата да ја користи за освета. Не само на настаните од 27 април. За освета на секој оној кој што според толкувањето на Зоран Заев му сгрешил. Нема човек кој што рекол лош збор за Зоран Заев, а да нема последици
на еден или друг начин да од истиот Зоран Заев, да не бил Зоран Заев, самиот чин на упадот е затоа што имаше притисок и затоа што Зоран Заев реши да се осветува. И јас кажав и тогаш ќе кажам сега, да бев јас на место на Зоран Заев, јас на тие луѓе ќе им простев и како што пушти фингиран закон во собрание за амнестија само за тие што му одговарат, ќе понудев една широка амнестија. Имајте предвид дека тоа не го направи, сега сме веќе 2021 година, ние велиме не амнестија, туку правда. Тие луѓе мора да добијат добро правда. Што би биле новите докази? Сите ги видовме снимките. Значи тоа е прашањето за... ги отворија вратите, полицијата никако не постапи, луѓето од толпата влезе слободно, за... тие со качулките беа упатувани кон салата каде што беа пратениците, практично бевме сведоци на сите докази ние. Во однос на новите докази веќе влегуваме во дел правосуден, јас не би се мешал тука, тоа е прашање на адвокатите и на како бранители на овие кои што се осудени и обвинети, мислам дека е најсоодветно доколку ценат дека тоа е нешто што може да се сподели со јавноста. Кој според вас од овие осудени е неправедно осуден и не, треба да се преквалификува делото? Не можам јас да одам со со имиња, затоа што неправедно осудени. Затоа што тогаш ќе ја земам улогата на судија, но јас велам дека тие луѓе беа осудени, зборувам во множина, како терористи, јас не можам да согласам дека се терористи, а за сето останато треба во една чиста правна процедура да одлучува судот. Но има и политички контекст целата работа. И мора да го погледнеме. Зоран Заев формираше влада, не победи на избори, но формираше влада, со огромни ветувања. Советувања за чистење на корупцијата. Советувања на почеток на преговори и членство во Европска Унија и економска благосостојба. 4 години подосна, Зоран Заев е премиер, Талат Џафери е председател на собрание. Во корупција сме многу полоши од тоа што бевме пред Зоран Заев да дојде на власт. Економијата тоне многу повеќе од колку Зоран Заев да дојде на власт, а во евроинтеграциите тапка. Вие сте опозиционер, сигурно не би го пофалиле, иако па тие се во ова студио го зборуваат спротивното, да. Се сеќавам дека во истото ова студио уште пролетта 2018 година првпат за македонската јавност споделив дека со Зоран Заев Македонија нема да добие датум за почеток на преговори, дури и ако го промени името вратим, на државата. Тоа, на тоа за жал се случи и не сум среќен во 2021 година што бев во право, затоа што сакам Македонија да напредува, за жал Македонија не напредува. Ќе се вратиме на прашањето за евроинтеграциите. Сега и Заев и денес имаше изјава дека тој случај за СДСМ е затворен за 27 април. Зошто на таа лидерска средба Мицковски Заев не го покренавте ова прашање и дали планирате со него да разговарате, евентуално да се најде некаков заеднички јазик и со СДСМ? Апсолутно разговори со секого, но нема, мора да има мала сврзнивна точка. Јас гледам дека председателот Пендаровски е под еден жесток напад од креатори на јавно мислење, не сакам да употребам други зборови, кои што се блиски на владеачката СДСМ. Откако се согласи на оваа средба со председателот на ВМРО-ДПМНЕ Мицковски е под еден сериозен жесток напад од креатори на јавно мислење, што оцртува јасно во обштеството една линија. А тоа е дека единствениот кој што не е за диалог во ова обштество е Зоран Заев. Него устата му е полна со зборови од типот на компромис, диалог, разговор и така натака, но тоа се декларациите, суштината е дека се прави да нема диалог во Македонија. Ете, имаше лидерска средба, нели? Со цел да го исполаризира македонското општество и со цел да се представува самиот себе и во домашната, но пред се во меѓународната јавност како единствениот конструктивен политичар, а да се обидува да го представува ВМРО-ДПМНЕ како деструктивно, антизападно и така натака и така натака. Вистината е дека Зоран Заев сака да го поларизира македонското општество со цел да може да продолжи да го штити собствениот криминал и тој во оваа држава во моментов е проблем зашто нема релаксирани меѓупартиски и меѓуполитички односи и нема нормален диалог меѓу власт опозиција и меѓу власт опозиција председател и останатите клучни политички чинители во државава и нападот кон Пендаровски во овие неколку дена јасно покажува дека Зоран Заев не може да поднесе нормален политички диалог затоа што во нормален политички диалог во кој што средбата и зашто декларативно во кој што нема поларизација тој не е фактор, едноставно ќе исчезне од македонската политичка сцена. Добро е што почна диалогот и Пендаровски го објасни тоа како почеток на некакво помирување за да се обедини нацијата, тоа би било добро.
На таа лидерска средба на Назаев и Мицковски се разговараше и за вакцинацијата, тоа е најголемиот проблем и процес со кој се соочуваме сите во државата годинава. Имавме многу маки да стигнеме до вакцините, на крајот еве дојдоа, но сега потенцијално голем проблем е тоа што луѓето не се сите убедени дека сакаат да се вакцинираат. Имаше податок дека пред 2-3 дена пола од пријавените не дошле. Владата планира да направи некаква јавна кампања во врска со ова, но пречка тука е членот 102 од Законот за аудиовизуелни услуги, предлагаат законски измени. Дали вие би ги поддржале? Во овој момент ние немаме конкретен предлог од страна на владата. Во овој момент кога ќе има конкретен предлог, секако дека ќе го разгледаме и ќе се произнесеме по однос на истиот. Факт е дека во минатото оваа власт како тогашна опозиција беше против јавни кампањи, иако нив ги имаше на секаде низ Европа, како што во суштина ги има и во моментов. Јас лично мислам дека едукативни и јавни кампањи, односно кампањи од јавен интерес, се во корист на секого, но мора да бидат со целосна вклученост на сите релевантни субјекти кои што имаат интерес од тоа и со под еднакво учество и на власта и на опозицијата, со цел да се контролира нивната содржина, нивниот обем и дистрибуција, и исто така, многу е важно да се дефинира механизам кој што ќе значи контрола во однос на власта, со цел прво да не ги злоупотребуваат тие кампањи за влијание врз медиумите, и второ да не се прават финансиски малверзации. Така што ова еве накратко би било мојот став. Добро, значи начелно оти и Заев ветува дека ќе има механизам некаков со кој тоа ќе се контролира, значи начелно би поддржале, ако добро разбирам. Да видиме, значи да го достават предлогот, па да видиме. Во врска со вакцините отворивте афера со Синофарм, во врска со обидот да се набават преку таа фирма од Хонг Конг. Мицковски имаше пред 2 дена брифинг. Вчера и од антикорупцијска комисија потврдија дека се исплатени 7,8 милиони евра авансно на таа компанија, но сите до евро се вратени. Што е спорно за вас во овој случај? Спорно е што аферата Стабри, за жал, значи изгубени неколку илјади човечки животи во Македонија и значи десетици илјади ново заболени. Зошто го велам ова? Зошто афера? Велат се обидувале да стигнат побрзо до вакцини. Не, и вие да сте на власт, предоставам дека исто би правиле. Се обидувале да земат провизија. Ова тоа не е докажено, нема докази. Има докази. Ова го велам од причина што власта, односно конкретно Венко Филипчи и Зоран Заев, да не одам широко, не набавија навреме вакцини затоа што се обидува да земат провизија. Да ја подсетам целокупната јавност, дека кога се бореа останатите држави уште есента да набават вакцини, Зоран Заев и Венко Филипче возеа прво мотори, после хеликоптери. После тоа, не го менуваа законот во собрание со цел единствен начин на кој што Македонија може да набави вакцини преку веледрогерија, па и фаворизира одредени веледрогерии. Кога сите производители во светот веќе на крај на јануари им кажеа луѓе или ќе набавите директно како држава или нема вакцини, дојдоа да го сменат законот во собрание, но се изгуби периодот од септември кога почнаа да набавуваат сите земји вакцини до јануари и веќе после тоа беа тие вакцини од други купени, не можеше да ги купи Македонија. А во меѓу периодот договарале провизии, затоа што во јавноста излезе така наречената афера Стабри, односно италијанскиот весник Ла Верита изнесе податоци во јавноста дека Министерството за здравство упатило писмо до Синофарм во кое што го овластува Стабри како посредник, а Стабри е офшор фирма, фантом фирма за разберат граѓаните, која што е регистрирана во Хонг Конг како даночен рај, со само тројца вработени и основна дејност трговија со јужноамериканско овошје, односно со банани, лимони и портокали, да поедноставам. Владата велеа дека нашите компании тука што играат патишта, да тие им е посочиле таа компанија, дека не е случајно. За тоа нема ни еден доказ и документ. После тоа излезе Венко Филипче и рече дека тоа е лага, дека Стабри не постои и дека нема никаква работа со Стабри. А ние тврдевме дека за 200.000 вакцини Венко Филипче бил спремен да плати 12,5 милиони долари, што кога ќе поделите 200.000 на 12,5 е 62,5 долари по вакцина. Тој рече дека таква работа нема и исплата нема. За веќе на 15, малце е лош тука документот, за веќе на 15 февруари Венко Филипче да исплати прв дел од договорот, која ќе пресметате излегува точно 66% од договорот, во вредност од 7 милиони и 800 илјади долари, што, кога ќе
го ставите во контекст на договорот, се точно 62,5 долари по вакцина. Кога кинезите гледаат што сака да направи Министерството за здравство, а тоа е да земат провизија дупло. Зашто дупло? Затоа што Синофарм вакцината, изгуглајте на интернет има, се продава помеѓу 25 и 30 долари. Најскапата било кога е платена 36 долари, денес се нарачува во петок стига. Другиот, владата на Македонија сакала да ја купи за 62,5 долари и тогаш го блокираат процесот затоа што не сакаат да бидат доведени во ситуација да бидат дел од корупцијски скандал. Сето ова го демантираше Министерството за здравство, се додека во вторникот ВМРО-ДПМНЕ овие документи јавно не ги, да, ги извади, па мораше антикорупцијска во средата да го потврди. Да, но факт е дека не е направена штета на буџетот, барем од тоа што е познато, треба не да се... заради Венков Филип Чизоран Заев. Зајави дека може би за... се декласифицираат документи. Затоа што другата страна го спречила тој договор, значи другата страна, кога видела дека посредникот ќе земе провизија дупло од првичната цена, рекла нема договор или ќе направите директно, добро. Затоа го споменав и законот, или нема договор. За ова ќе се одговара. Затоа што обидот за земање провизии од вакцини чини илјадници човечки животи и десетици илјади заболени. Ќе видиме, времето ќе покаже што било вистината, дали вие се вакциниравте како пратеник? Јас, ова се веќе приватни прашања, не бидејќи се вакцинираа пратеници. Во текот на крајот на февруари и месец март прележав корона. Аха. За среќа лесно. Одстапивте вакцина. Препораката од сите е дека во 6 месеци не треба да има вакцинација и воопшто не ни можам да се вакцинирам. За среќа лесно прележав, посакувам на сите кои што се борат со коронавирусот да поминат како мене, да поминат навистина лесно и да брзо го пребродат, затоа што за жал со еден ваков систем кој што го имаме, освен да се молиме на Бога да лесно поминуваат луѓето, други механизми нема. Ова пандемија уште еднаш го актуализираше прашањето за изградба на нов клинички центар. Имаше начален договор меѓу Мицковски и Заев да го поддржите тој проект, но сега денови повторно ВМРО-ДПМНЕ има забелешки за тоа што е ставено на маса. Денеска и Филипче апелираше да ги повлечете амандманите. Зошто откажавте поддршката? Па прво не спорно за вас во овој проект. Немаше договор да се подржи клиничкиот центар, имаше договор да се разговара, ама тоа се овие манипулации на Зоран Заев, кој што претходно записникот средбата само изјавите беа. Кој што претходно ги зборував, а тоа е дека човекот Бога моли да нема диалог и да има политичка поларизација со цел тој да се презентира како единствениот фактор конструктивен, да му дозволат да хради за да може да остане на власт. Порано одредени други помали држави во регионот тоа го продаваја стабилност за власт, овој го продава конструктивност за власт, но нема му трае долго. Да се вратам на клиничкиот центар. Мора јавноста да знае дека во собранието нема предлог за изградба, предлог закон за изградба на клинички центар, туку има предлог закон за измена и дополна на законот за јавни набавки, со кој што треба се легализира потенцијален криминал. Имено, тој закон предвидува дека доколку има повеќе учесници на еден тендер и на крајот останат два во финален избор, наместо тие се надпреваруваат со својата понуда и својата цена, тие можат да ги спојат двете понуди и да го добијат тендерот. Добро, без Филип, да ја спушта дека станува збор за реномирани европски компании, дури ви понуди вас да го контролирате тоа што, целиот, тоа што, независни ревизори. Тоа што Филип ќе ги споменува компаниите, не знам, треба се провери со нив дали се согласува да ги споменува. Но фактот е следен. 2019 година истиот Филипче распиша тендер. Тој тендер требаше да заврши во 2019 година, Филипче се избере изведувач и веќе две години можеше да гради клинички центар. Прашањето на кое што Филипче упорно избегнува одговор е зошто реши да не го заврши тој тендер. Тоа е клучното прашање. Зошто реши да не го заврши тој тендер и кога веќе ги спомнува компаниите и зошто реши да ги притиска тие две компании да прават конзорциум, а тие да не се слагаат со тоа и на крај веќе да немаат избор. Тоа е прашањето за Венко Филипче. Добро, вие значи нема да го поддржите, ќе го блокирате? Не, ова е многу битно. Затоа што да си го завршеше Венко Филипче тендерот, закон во собрание не му требаше. Е сега ако сакаат веќе да имаат закон во собрание за измена и дополна на закон за јавни набавки, тогаш не може ние тоа да го поддржиме толку така. Мора да знаеме што тој закон ќе значи и мора да знаеме што е тој проект. Со 35 страни feasibility студија во која што пишува дека треба да се потрошат 508 милиони евра, а до таа локација во самите тие 35 страни пишува дека нема пат, водовод, канализација, газ, пруга и така натака, и дека тоа не е предвидено во проектот, ние не можеме да подржиме.
Тоа е прво. Второ, имаме концепцијски разлики. Ние сметаме дека и остатокот од Македонија, со цета почет кон Скопје, мимо Скопје треба да се развива. Ако потроши македонското здравство не 508, туку сигурно ќе е над 600 милиони евра, ќе има дополнителни трошоци сигурно. Ако потроши 600 милиони евра во Скопје, тоа значи дека болници во Гевгелија, во Струмица, во Штип, во Охрид, во Гостивар нема да има. Не дај Боже, 600 милиони за Скопје 2014, не дај, па за клиничка. Не дај Боже, човек да добие срце удар во Гевгелија, нема да може да стигне да воопшто добие соодветна грижа во тој клинички центар, затоа што времето на патување е подолго од времето за преживување. Тоа е прашање дали имаме експерти за да доволно да има дисперзирани. Стигнаме до тоа. Да. Нашиот концепт е војна болница да се догради со уште едно крило во големина колку што е сега војна болница и тоа да е ургентен клинички центар. Останатите клиники кои што не се директно поврзани со ургентните клиники да останат на постојната локација, да се доопремат и да се реновираат и да се изградат три клинички болници, онаму каде што има медицински школи или факултети, тоа е во Тетово, во Битола и во Штип, а дополнително да се развиваат уште неколку градови, например во Охрид има рехабилитациони центри за срце, костозломна и така натака, во Кавадарци има болница која што е иста колку универзитетскиот клинички центар во Марибор, по исти проект е градена, со цел да се дисперзира сето во државата и клучното... Прашање дали имаме кадар? Одам на тоа. Клучното за нас. Ние сметаме дека Македонија нема проблем со цигли, Македонија нема проблем со објекти, дури и нема толку проблем со апаратура. Македонија има проблем со кадар. Не затоа што го нема. Имаме исклучително мотивиран медицински кадар и сакам да им честитам на сите за сите битки кои што ги прават. Но тие луѓе не добиваат шанса да напредуваат. Тие луѓе треба да се пратат во најдобрите клинички болници во светот за да се надградуваат. Тие луѓе треба да добијат можност за дополнителна едукација. Тие луѓе треба да можат кога ќе се измисли нов апарат во одредена област да одат и да учат да работат на тој апарат, кога ќе има нов протокол за одредена работа во светски клинички центар да отидат таму, а не да се молат еднашка годишно и да бараат спонзори за да отидат на обичен семинар или симпозиум да видат нешто. Поентата беше дека немаме професори толку. Клучниот проблем на Македонија, се слагам со вас, не се циглите. До некаде не е ни апаратурата. Клучниот проблем на Македонија е кадарот, кој што Македонија го има како желба, но го нема како реализација, не заради луѓето. Тие се одлични, фантастични луѓе. Имаме ние фантастични професори по медицина, асистенти, доценти, имаме одлични доктори, медицински сестри. Тие не добиваат шанса да напредуваат. Мора да им се даде шанса да напредува. Нашиот концепт е, ако веќе имаме 500 милиони да ги потрошиме за клинички центар, дај да потрошиме 250 милиони за овој концепт кој што го имаме ние, два клинички центри во Скопје, еден Тетово, еден Битола, еден Штип, развој Охрид, Кавадарци, Струмица, Куманово и останатите 250 милиони евра, дајте да ги потрошиме на луѓе, на кадар, да ги испратиме на најдобрите центри, континуирано да додат таму, не само еднаш, да им даеме високи плати, да ги мотивираме и на најдобар можен начин да ги лечат македонските граѓани. Значи нема за брзо време да има консензус за ова прашање, ако го добро ве разбирам. Го прифати ова СДСМ, а не гледам зошто не... Прифатиле. Јас се ви кажам еден пример, не сакав до сега... Дека нема друг план, дека ова е единствениот концепт. Ќе кажам, тие се на власт на крај. Ќе кажам еден пример, малце... Вие ќе бидете на власт, малце ќе ги бирате преките. Од приватна категорија. Со одредени здравствени проблеми кои што ги имавме во семејството минатата година, често, а за жал и ова, бе во клиничкиот центар. На една од клиниките, видов една слика која што постојано имам во главата. Намерно нема да ја кажам клиниката. На влезната врата на клиниката, ќе се сети тој што е директор, имаше еден огромен плакат, отприлика пола од ова што е позади вас како пано, на кој што пишуваше бараме доктори за во Дубај и Катар, почетна плата 5000 долари. Значи, на влезната врата на клиниката, директорот дозволува да се стави плакат со кој што директно ги мотивира тие кои што работат во неговата клиника да си одат. Да, за жал, одливо. Тоа е дното. Проблем со кој се соочуваме 30 години. И затоа треба ние да им даеме шанса на докторите и медицинскиот персонал добро да заработуваат и да останат тука. Јас сум убеден, ако врвен доктор во Македонија има 3000 долари плата, за 5 нема да оди во Дубај. Но исто така и да е ценет,
и исто така да може да учи и да напредува, затоа што Филип Чедак некогаш ќе платите за да, на специјалистите. И за да напредува, затоа што не може тоа да го направат во Македонија. Добро, во собранието гледавме блокади од сите страни, сега последно беше од Алијанса за албанците поради законот за државјанство. Вчера имаше информација дека веќе има постигнато договор со владата околу тоа. Дали сте запознати? Дали ќе го блокирате и него? Значи, законот до нас не е доставен. Во овој момент кога ќе го достават, ќе можеме да се изјасниме. Во овој момент ништо до нас не е доставено, така што што и да кажам би било на памет, ако е исти како што беше овој досега, нормално дека нема медиумите, се, нема се согласиме. Но ако е нешто различно, треба да го прочитаме, па да дадеме мислење. Што е со таа идеја да формирате повеќе пратенички групи во собранието? Таква пракса имаше баш во тој период пред 27 април 2017, па видовме до што доведе тоа. Очигледно целта тогаш беше да се одолговлекува работата на собранието. Зошто сега тоа би го правеле? Тоа е последната алатка која што може опозицијата да искористи. Во моментот не ја користиме, но е последната алатка која што опозицијата може да искористи. Доколку проложи деспотското однесување на председателот на собрание, кој што, за жал, имам огромна дилема во овој момент дали има намера собранието да функционира нормално или да не функционира нормално, така што доколку има потреба, таа алатка ќе се искористи. Добро, тој вели дека нема деловничко право, дека има, не знам како тоа ќе се заврши. Знае добро. Николовски, најважното прашање на надворешно политички план е се разбира спорот со Бугарија. Пендаровски во ова студио кажа по посетата во Брисел дека без решение на тој спор не може да очекуваме старт на преговорите. Сега дополнително проблем е тоа што во Бугарија закажа нови избори на 11 јули, односно после самитот на кој очекуваме да имаме датум за почеток на преговори. Дали и како може да се надеваме на позитивна одлука во овакви услови? Во политиката, особено меѓународна, а и во историските контексти, доаѓаат можности кои што, доколку не ги искористите, тешко се враќаат назад. Зоран Заев одлучи да води политика каква што одлучи во однос на националните прашања, со која што јас целосно не се слагам, и во однос на договорот со Грција, и во однос на договорот со Бугарија. Но тој формира влада, тој беше премиер и реши да води таква политика. Таа негова политика, според неговите ветувања и според референдумското прашање, дали сте за името тоа и тоа со цел членство во НАТО и Европската Унија, требаше да донесе до членство во НАТО и во Европската Унија. Во однос на НАТО, за среќа, најмалце заради Зоран Заев стана Македонија член на НАТО, но во однос на Европската Унија воопшто не мрда процесот. Лани имаше одлука во март едногласна дека треба да почнеме преговори. Имаше одлука за одлука, на одлуката за одлука. Јас често пати велам, ќе кажам и вечерва, треба сте или апсолутен аматер, или да имате друга намера, да подпишете договор за промена на името на државата и да подпишете договор со Бугарија, во кој што ставија таму дека Македонија и Бугарија имаат заедничка историја, сите знаеме дека немаат, и да нема никакви заштитни клаузули во тие договори за нивното спроведување, и да не пишува што се случува ако едната страна, во случајов и Бугарија и Грција, се посилни страни, не ги почитуваат договорите. Но што е многу битно, македонската јавност, мислам дека овој контекст кој што сега ќе го кажам, до сега го немала предвид. Постои една многу позната снимка во јавноста, позната како Евро за вицето, каде што Зоран Заев бара мито од еден човек во Струмица и вели 200.000 евра, евро за црквата, евро за вицето. За таа снимка имаше истрага од обвинителството и судски процес. Беше ослободен. Беше ослободен со преквалификација на делото, затоа што на друг начин не можеше да биде ослободен. Многу е битен контекстот и датумите. Преквалификацијата на делото се случува во првата половина на мај 2018 година. На 19. мај 2018 година Зоран Заев излегува и вели се договорив, ќе се промени уставот, ама името ќе и Линденска Македонија. Сите му велиме нема шанса грците да се согласат на Линденска Македонија. На 21. мај добива ослободителна пресуда, за веќе на 25. и 6. мај да се каже во јавност дека новото име ќе е Северна Македонија и промена на устав и истиот да се подпише на 17. јуни. Значи, Зоран Заев реши да го истргува промената на името за собствената слобода. Има и други политичари во регионот.
има потикнат и натеран и ценет за тоа. Тоа не го треба да го прашате. Има и други. Нема како го доведувате во корелација. Како што јасни се датумиве и контекстот. Еве во прашална форма нека е, па тој нека одговори дали реши да ја искористи промената на името не за Македонија да напредува, туку за да биде ослободен од кривично гонење. Има и други политичари во регионов кои што прават болни компромиси или ќе ги прават. Но тие политичари гледаме дека за собствената држава на едно одење во Брисел носат 650 милиони евра грант. Соран Заев, очигледно, на друго мисли во сите овие години. Односно, да бидам директен, Зоран Заев, според мене, прави национални концесии со цел да може да остане на власт и со цел да може непречено да краде. Добро, ве разбирам за критиката кон Заев. Реков пак опозиционерите, не ни очекувам друго. Но не ли гледате дека Европска Унија не принципиелна во нашиот случај? Дека имаме чисто досие... Ајде, сега за принципиелността зборувам. 2017 година Зоран Заев формира влада. Во јуни му вела, чекај, рано е. Создаваат план 369. Мајстори се вака за, во контекст на едно предходно прашање, мајстори се за измислување кампањи и имења на кампањи. Создаваат план 369. Тој план 369, кој што предимно се однесува на реформа на администрација и борба со корупција, според нивната оценка, го реализират 52%. Пролетта 2018 година. Тоа, реформите никого не се проблематизирани. Ве молам да ми дозволите. Во март лани имаше чиста одлука за нас. Да. Пролетта 2018 година излегува нон-пейпер, кој што тие го негираат, напишано од неколку големи европски држави, во кој што пишува дека Македонија, доколку до јуни, не испорача безбедностни реформи, реформа на администрација и борба со корупција, и да го реши спорот со името, нема да има датум. Јас истото само го кажав. Сум имал информации. Тоа што го имаше во нон-пейперот, неколку недели предходно во ова студио го кажав, добив сообщение од владата дека тоа е научна фантастика. Го промени Зоран Заев името во Преспа, само 12 дена подоцна, на 29 јуни му рекоја нема датум за преговори, ако лажеше во собрание, добивме датуми, во авиончето се сликаја, го добивме датумот, и му рекоја до година, значи за една година, тие три работи кои што ги пишуваја во нон-пейпер, да ги реализираш. Истата есен пак излегов и реков, ако ова не се реализира и в година нема да има датум. Дојде јуни 2019 година. Не испорача Зоран Заев, му рекоја ајде до октомври. Помеѓу јуни и октомври се случи случајот рекет Луи Витон торбата полна со пари. Па се случи и рекет 2 и во октомври му рекоја нема датум за почеток на преговори и театрално се поднесуваше оставки. Тогаш имавме едно интервју баш во ова студио. Бугарскиот претседател Румен Радев, ова се зборови на Радев, не се мои, рече Бугарија немаше проблем со почеток на преговори за Македонија до ноември 2019 година. Во ноември 2019 година решивме да ја создадеме заедничката бугарска позиција која што го негира македонскиот јазик и идентитет и така натака. Зошто? Зошто бугарите го направија ова баш во ноември 2019 година? Затоа што видоа дека Заев пропушти прилика јуни 17, јуни 18, јуни 19, октомври 19 и после 4 пропуштени прилики рекоја дајте и ние сега да покажеме мускули. Зоран Заев имаше 4 прилики да почне преговори и Македонија да напредува во преговорите. Зоран Заев не го направи тоа заради корупција и заради договори со владата на Еди Рама. Сум кажал од ова студио за договорот Дитмир Бушати Бујар Османи, кој што значеше тогаш Македонија да забави, да влезе во иста група со Албанија, а сега толку се неспособни што сега молат да останат во група со Албанија. И денес од ова студио им кажувам дека доколку не дадат друг контекст на европските интеграции, не само што никогаш нема да почнат преговори, туку Македонија ќе стане црна дупка на Балканот. Се отвара нови можности во моментов кои што мора да ги искористат. Имено, на крајот на април имаше голем самит кој што го организираше претседателот на Соединетите Американски држави Џо Бајден со 40 европски и светски лидери за зелената агенда. На луѓето можеби тоа не им значи многу. Но зелената агенда предвидува само Европската унија да троши 260 милиарди евра годишно на зелени прашања, од кои што едно од клучните е развој на железничка пруга како најеколошки начин на транспорт. Еве чуди се на Македонија, со Фондерлајан, може да ќе договори. Македонија може да живее само од железница. И јас кажав, дел од СДСМ ми се подсмеваја затоа што се неработници и неспособни, дека мојот сон е човек да седне во воз во Скопје и за час и половина да е во Солун
од едниот на другиот крај на географска Македонија. Тие пари се на располагање. Тие пари можеме да ги добиеме од Европската Унија. Но проблемот е што Зоран Заев и негова екипа немаат проект за таа работа, затоа што не работат. И ако внимавате добро, што му велат на Вучич? Ќе ти дадеме пари. Прва фаза Белград-Ниш, втора фаза Ниш-Македонска граница. Не велам Ниш-Скопје, иако од граница до Скопје се само 40 км, не е голема. Да, пари за наша држава, нормално. Не, туку тоа му го велат затоа што овдека нема проект. А зашто му велат прва фаза до Ниш? Еве ексклузивно кажам за Канал 5. Затоа што доколку Зоран Заев не понуди проекти, секоја ќе го викнат. Или не вети дека во краток период ќе ги направи. Брзата пруга нема помине низ Македонија, туку ќе оди лево кон Бугарија и по реката Марица и Пиринска Македонија ќе се спушти надолу и ќе оди кон Солун, тоа ќе е за 300 км подолга пруга, но ќе се реализира затоа што бугарите имаат готов проект и сакаат да ја направат Македонија црна дупка. Што значи таа пруга? Таа пруга покрај 2 милиарди директна инвестиција која ќе се гради. Значи 200 км на час патнички возови и товарни возови 120 до 160 км на час. Тоа значи дека пристаништата во Грција, пред се мислам на Пиреа, и на Солунското пристаниште, да се отворат кон Централна Европа, затоа што Европа свати дека им се преоптеретени пристаништата на север и дека мора да ги отварат јужните пристаништа. Тоа значи дека можеме исто така дел домашни пари за тоа што ќе останат и дел странски да употребиме за да се изгради конечно автопатот од Скопје до Охрид и до Струга и до албанска граница, да се електрифицира пругата од Скопје до Кичево и после тоа да се изгради Кичево Охрид Струга Лин со цел да се отвори од една страна Драч и Порто Романо кое што го најавува Еди Рама и инвестиција од 2,5 милиарди евра најавува и од друга страна да се електрифицира Битола Кременица која што се изгради веќе и да може Битола да се отвори и кон Солун и кон Јанина и Гоменица се извинувам како пристаниште и финално се изгради пругата кон Бугарија. Ова се големите работи за кои што ја сакам да зборувам, а за кои што Зоран Заев за жал нема ни капацитет проекти да направи. И ова е нешто што треба да го направиме. Ова е нешто големо и му ги ставаме на располагање сите наши експерти да ова се направи затоа што ова е од интерес на Македонија. Доколку не го направи, октомври имам избори, ќе го победиме и ние ќе го реализираме. Ќе се вратиме, имаме уште неколку теми, почитувани останете на Канал 5, се враќаме кратко по рекламите.